Пресметка идеме, Шопе е со нас овдека, уште една епизода. Шопе, здраво, како си, братче? Добар ли си? Таман сум. Да, што има? Да, ептен таман. Си бил у хазард до сега? Преска. Да, од преска, од да. Хазард имаше една песна, Hazard Life, мислам дека си, многу јака песна беше. Крис Айзек, мислам дека беше. Така ли? Грешка, да. Да, нема врска. Кажи ми, играш? Си љубител на игрици? Пинг-понгче, пикадо, заебанци, се гаѓам у око, да. Имам исчурено, значи у коцка исчурено. Добро. 83-та година. 9 години пред да се родам, ја да ти ја. Пари за нов голф. Зврт си исчуре го тај голф, требаше од ниш да си го купам. И уште за еден се забута. 87-ма. Пари за 10.000 марки за нов 101. Леле. Исчуре го. И уште за еден се забута. И 93-та имаше еден дуќан Форум со Сашо Бербер. Тука, и се дуќано и робата се исчуре, разбираш, и горе на скала, сега кај што е Бла Бла телевизија, скала. Добро. Хотело, тога го Рака Марич и Чаро го држеа, и ја го исчуре. Првиот ден ми дадеа да добијам на петка врб. Е, ова е многу битен момент. Ајде. Ова е, губам околу 4500 марки беа. Чекај, збориме за комар, така? 93-та година, хазард. Да, да, рулет, така? Рулет, да. Тоа сакав да кажам, добро? Така сега. Ја губам, петка е секој шавали мавали, како се викаат тие. Појма немам, не сум ја по тоа. Од тогај не сум играл и петката е тука. Добро. До сабајле ја губам 4500. А ти играш само петка цело време? Плюс и друго, али петката е од сите страни. Добро. И доаѓа 6 сатот. 6 сатот, крупиерката вика последна рака. Толку. Тоа што од 6 до 8, чиста таму, така. После па продолжува. Сега, вака, петката е тука. Топчето врте, врте, едва има снага до тука. Едно време, врп, пукна, забоде се на петката, ја излезе со ќар 1500, 2000 марки. Браво, мајстор. Ојде, чекај, браво, да видиш. А чекај, има уште? Теа, мајсторе? О, мајстор, ја не знам шрам да се, ти мајстор. Добро. Сијалица не знам да сменам. Теа, ова, ако преговори. Толку, темница. И сега, и одам у Бристол хотел на чорба, тука погодија се некои пријатели, излават, разбираш, плати и собата на нив. Плати сите што јадат у Бристол хотело. Добро. Ојде у тука Победа ли која беше, таму се плати да доам на нула, па со 10.000 мои марки. Добро. Разбираш, па горе, двај чекам да се отвори. Одам за 3 сата, точно. Прееба све. Ојде тија и Џаро на крај ми вика, ја ти 100 марки, пала и части ги. Добро. Бристол чорба морда. Не, шала на страна сега. Тоа на страна, не, добро, тоа на страна, ќе озбориме понатаму од овие игри тука, пикадо, билиард, пинг-понг, еир хоки, имаш нешто играно? Младоста? И сега, па добро, не си многу старше. Пинг-понг имам играно и тоа со љубов имам со Жан Митрев. Со Жан Митрев? Со Сашо Кедев. Кој те победи? Мислам, кој победи? Ти или он? Они се пред мене две, Жан е три генерации, Сашо Кедев е две генерации, така да, знаеш, у пионери има разлика 2 години. Така, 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 сега. Така. Јас сум 22, ти колку си, 30? Ја имам 41. Значи, они беа подобри. Они на, ја после тоа беше пионерско првенство Струмица, ама јас се заљубил тенис. Па тенис. Па тенис, иде на тенис и што е многу интересно, го победи тренерот мој, Велио, го победи тенис, беме на Си го тепал тренерот? 87 година, беме брачно патување, ја, у ствари, брачно, со другар. Со жена му. Со жена му, Президент хотел. горе на Бабин кук, Дубровник. Добро. И играеме секоја сабајле, секоја вечер. И ти го тепаш? Он 12:0 ми водеше. Арно, ама, мене кога ми тргна, на крајот 23-22 за тие десетина дена колку беме направени. Браво, мајсторе. Секоја чест. Али, шо е битно, пинг-понг го иде. Ја играше пинг-понг, пинг-понг играше, оно правио пинг-понг. Добро. Знаеш, као по книга. Али тенисот ја употребуваше удари од пинг-понгот. Што тешко може противникот да ги фане, ама многу замараше зглобот, да, тај начин. Е, па добро, тоа што ова ќе биде. Ова кој имам, Леа ја држеше. Леа во Охрид, добро. Што 2000 година држеше шанк. И кој имам многу играно во. Значи, ти ќе ме тепаш сега. А на билјардо, една ситуација ќе ти кажам, другарче Дуле од Трбоевиќ. Добро. Еднаш, знаеш, ја пун пари, он зима ми по 100 марки ли евра ли беа, разбираш, на такова, многу партија, зима ми, зима ми. А роме ја до нај џеб извадам, до нај џеб извадам, и уште и он се измори зимајки. И почна таа една зелената топка да ми ја краде. Она кај се нешто, врп, фрли ми ја, без зелено, као без глава сум. Така да, едвај ми ги зема сите. Добро, ова тоа ќе биде добар вовед. Останете тука, играме пинг-понг сигурно, билјард исто така ќе играме и пикадо. Валјда ли ќе избереме или билјард или пикадо? Што повише ти одговара тоа? Две игри ќе играме. Што речеш тоа? Само не ме терај табла, види. Не, не, табла, не, не знам ни ја табла. Ни првата. Не ја знам ја, ни табла, не знам да играм. Знам, не се човече. Бидете тука, се гледаме скоро. Ајде. Последната пресметка на бандите. Значи, играеме озбилно сега. Па, да, не се заебаваме. По сите правила. Ајде, да се сега. А, десно! Ама, тоа е добре. Сега. А, шим се облече јакна, најебо се. Е, сега. Ова е, и тоа почнувам со најтешкиот сервис, ова не сум го употребувал. Е, од тоа време. Пионерите. Ајде! Ајде, кучко! Оп! А? Виде ли? Ио, шо бе? Ти не се заебаваш, а? Не, не, не. Оле, добро, чекај, од блиски избори сега, пошто ја, нели, новинар, знам дека нов проект спремаш со Мики Ли. Ајде нешто, што се дешава, кажи. Нема ли ти пишува пичка нека? Добро, не мора да му биеш. Па сега сакаш да играш на озбилно. Добро. Со Мики Ли, тоа е, ова какво? Проект? Од најозбилните проекти до сега, до сега. У свет. У свет, да. Не у Штип, не у Македонија, у свет. Браво. И тоа што Мики Ли е човек што не треба да се избегава. Добро. Него треба со него да се дружи, со него секогаш ти е убаво. Со него ти е убаво и да ќутиш, ја, на пример, последниот период, ќутам, по 2 сата седем и ќутем. И убаво. И ми е убаво. Или тема, сакаш да трескаш глупости, кој ја што сакам. Така. Он бе тер, или озбилни теми. Значи, спремате проект и он кај што ќе се снимате, да, ќе си фурате своја, да, емисија. И од него, значи, може само човек да научи. Така. Ништо, секој побогат ќе биде. Да го имаш за пријател, ја плюс да ти чекне или чак не би. Така, бе, друга сте. Што бе, не, нема друга. Да, да, е богатство. И што ќе се дешава во проектов? Што ќе биде интересно? Кажи нешто, ќе ни откриеш проектов вака ексклузивно? Не. Игра, иде, додека вака, може да играш, да збориш. Може. Ама полаво, нема да сега толку озбилно пати, нема матера да. Полека, вака, да се збориме, пријателски. Здраво, лајк. А, проектот е, ќе посочам само за три енергии што ќе збориме. Ајде, кои се тие? Значи, прва основна, механичка енергија, акција, реакција, нели? Добро. Е, топ што се случува. Нјутонов закон. Втора енергија, што на мене и на него ми е блиска и многу не врзува, Божјата unconditional love. Добро. Енергија. Значи, тоа ти преска што е purity, faith, unconditional love. Е, тоа е слободата, уствари. Тоа е liberation на човек, значи духот од целото живот. Добро. И трета? Да, и третата кај што он, неговата интелигенција е толку голема што он не, преска беше 90% или ти кој рече, 100% он контактира со неговата интелигенција, може да контактира со Со кој? Со тие космички, нели, тие ванземјанци, тие така. Мојта не може. Мојта не може. Не мора некои работи да ги видиш за да Ги чувствуваш? Да. Да? Не мора. Ами, мојта не може. Не ми се Слушај сега. Викаш тоа е ванземја. Тоа 100%. Тоа не може, тоа не може, не може некои работи да се измислат. Добро, а можете ли во емисија некако да повикате? Како? Да повикате во емисија тоа се дешава. Тие некои високи енергии, многу е битно кај Микини. Е многу битно да не му наметнуваш ти на него. Може. Аха. Него ако се деси, се деси. Треба, да, треба само да му дојде. Ако му наметнуваш, ај ово, ај оно, како на пример тоа за кажа човекот да се брише, нема шанса. Друго е проблем. Брада е, брада, што ти е? А вика среде брада, разбираш? Така. Значи, некој не смееш да го наметнуваш, не смееш него да помислиш да го излажеш нешто. Он знае више пред да помислиш, не па да го кажеш, а не па да го излажеш. Ќе дојде ли у пресметка, како вика? Ќе сака ли да гостува тука кај мене? Ќе дојде, он нема страв од ништо. Значи, ни срам, он е толку чиста душа што нема ни срам, ни срам од ништо, ни комплекси, ни суети, ни Е, бе, тоа е чем така, викам јавно, Микили, да ни дојде пресметка, ќе има така. Баш ме интересира дали ќе дојде или не. Ќе ти даде. Е, сега, он што ми има. На мене лично ми има дека, нели, има пријатели вакви, онакви, дека има само поверење у мене. Е, затоа што ја и он знаеме муабет да си правиме, ја и он знаеме муабет да правиме. Е, ова го снимаме тоа второто проект интервју. Викам, Мики, сега ќе си правиме муабет као овие што си правиме кога се виделе. Без разлика што е модерно, нели, што се снима. Тоа ми вика, а што ти ја и ти ако правиме така муабет као што си правиме, шекнати ќе не направиме. Ја викам, кој е ние шекнати? Тие што ќе не слушат, они се шекнати што слушат. Да, да. Што бе, брат? Други спортови освен пинг-понг и тенис? Пинг-понг, тенис, пливање. Пливање. Што тоа пливање? Пливање. Ја у седмо одделение имаше број 44. Ја, перај. Еј, што е, што? Ама добро е, остана толку. Судејќи по ногата покажа, значи, Ама добро, остана толку, бе. Така да кога одеа од школа, разбираш, и да плиеме оноа од школа, да не. Тоа ти другите со перај. Половин базен ќе оставаш, ти. Они 39, 40 носе, ја 44, тоа е шлапаш луп. Така да плиеме. Друг спорт. Фудбал. Фудбал, фудбал, Дуле Савич, памтиш ли го Дуле Савич? Да, да. Дуле Савич. Е, мене ми вика Дуле Савич, кај ја ставам главата, топката ме погоди, гол да. Ногата кај ја ставам. Така да не гледам дека трчам многу да се мести. Центарфор, кај се намести. Браво, а уште и спорто, онај, што ме памтат сите уште типу Џексон, тоа е баскет, ама не кошарка, многу се трчаше у кошарката, него баскет, не, баскет, да. Малски. Абе, од кај шутнам, од таму кош, да. Те, ама, знаеш што направи, бе? Е, уште немаше тројки, ради мене може тројки да ги доведе. Имаше едно другарче, Догата, он беше кошаркар, го стиго играеше. И он само, ја имам, кај беше тука, мртва коска една. И он само пред да шутне, так фане ме за мртвата коска и само тогај, ама он само ми ја знаеше таа мртва коска, само тогај промашуваше. Да, така да, спортовите беа сите тие и после тоа кога си го фана главниот спорт. Чаша. Од чаша на шиша? Чаша па флаша. А, чаша па флаша. Од цистерна. се, сите си пазбани. И отиде се во курац, а? Да. Сега се враќам на пинг-понг. Сега се враќам на живот со пинг-понг, а? Да, на детските пинг-понг. Е, па шо бе, полека ќе продолжуваме со ова. И да, ете, па за крај, као за крај, ти признавам, да, тоа е, јеби га, појаси. Као за крај, идеме на пикадо, добар поен. Тоа е, брат, што да ти кажам, ако знаеш пикадо да играш, ќе ме раскориш и тоа, најверојатно. Јеби га, тоа е. Битно, добро ти парирам. А? Добро ти парирам, добро. Добро. Добро, ајде, идеме тоа, брат. Што ќе правиш сега? Поминува бега. Гледам слики многу од бивша Југославија, брат, скоро сите ѕвезди, има некој што не знаеш од бивша Југославија, од ѕвезди? Со Михајловиќ, Синиша, со Предраг Мијатовиќ, со Јелена, а, не, не, таа не. Што се дешава? Како се тие работи? Дај ми некоја анегдота за нив, што се дешавало со нив? Се дружел, си била елита? Играше, а Македонија, СР Југославија, уште се вика со СР. Добро. Играј слободно ти да го збориш, пукај се, слободно. И какво? Сега преиска. И игра на тоа, сега не се викаше Филип, Јанко Узунов се викаше. Јанко Узунов се вика, ајде. И сега со Кизовците браќа, и утакмицата прво полувреме, што на второ, доре сега е некој вршат, и после ги однесеме на аеродром. Ама по патот и кај не имаше кафичи, сега. Добро. И земаме си и текили, таму, нели, што пиеме и дрва пијани. Добро. Јавно, не знам. Добро. И сега да се сликаме, некој намести таму на аеродром и да сликаме и сега од лева страна Пежа вика, другата Синиша вика, а овој Станковиќ, Дејан, од оваа страна ме држат да не паднам и ме сликат. Леле, имаш таа слика? Имаме, не, беше на ковер, може. Да, ќе ја земеме, ако може ќе ја земеме, ако не ја даеш да ја покажеме на видео. У тоа време си доста активен. Пикадото е поврзано многу со прецизноста, нели, ја као пинг-понг што ти викам, ја не гледаше спин како правилен удар, него ја гледаше ќоше да погоди. И сега војска ја го иде у Ниш, град Ниш, град Ниш. Добро. И имаше у стрелање такова 4,6, значи најдобар резултат у Стеван Сињев, Црвен крст. Значи ти си доста прецизен. Па добро, ќе се јадеме тука, јас сум добар да ти кажам. Тоа е од тоа. Кажи ми, во моментот, после некое време се појавуваш у скечови на К15, исто така ти име на Македонски идол. Што се дешава? Како стигаш до тоа? Кои се контактите, бе? Ја, дега, да, кај мене Ме интересира почетокот онака со К15, како почнува целата прича. К15, со Васко сме, оноа, Апла другарја, 99-та. Добро. И тоа на прва, прв пат се видеме. Поле, ти си на ред? У Охрид. У Охрид на, да, како се вика, Добро. Диската беше, ја на сред бел ден и он беше пише, ја беше со тачката и некој флуид такова на Хемија, енергија меѓу вас. Да, и станаме едно, и после испадна и тоа во еден спот, мене ми имаше, како се викаше, Килибарни лисици една песна. А, добро. Па тачката е, нели, штипски вечери на поезија, штипски денови на поезија, на, вика, јас ќе одам некаде далеко од тука. Кажи и на сите, солзите да не ги леат, затоа што ја пак ќе се врнам, среќите го ги узрам. Добро. Јас ни по бел ден. Така. Или она Америка, далеко е Америка. И Велес е далеко, пешки ако еш. Пешки, така, бе, така. Јас Штип, Штип е далеко, бе. А ќе речеш tego дека. Па добро, што, како искуството со нив? Идол, одам низ кај Трговски, минам у Штип и шо пе, ај да учествуваш, ај ќе учествувам и тука. А кој ти кажа? Штип. Те најдоа рандом на улица, на улица. И ти кажа, шо пе, ајде, со нас. Да, и ја, тога и Сузана Турунџија, ја неа ни видеа, ама она била у тоа жури. И после ме викнаа у Хотел Континентал, тоа полуфинале што е таму. И? А таму и ја на другарчињата. Сите по три песни пеа, јас шест песни пеа, на Игор, на Тони и на Калиопа. И така. До кај стигна? Се спонтано кој мене. До кај стигна? Кој? Полуфинале? А после ми викаа у Охрид на друго тоа. После арно, ама ја немаше банка. И викам, јавуваат ми се од А1 телевизија. И ми вика, Ќе ти платиме, ние дојде. Да, платено е, а хотел, спање, нели, јадење, се тоа. И ја викам, а давате ли за цигари и за текили тога? Ја текили многу пиеш. Да, омилен пијалок. И она и вика на тие колешките таму, вика, шо пита, знаеш шо ме прашува? Шо? Прашува дали даваме за текили, за цигари, за... И се крекат, они се смеат. И ништо, не отиде или отиде? И не ојде, па не? Не давале за Нема текили, кој не дава, не ти дава текили. Ја ќе ам ли Охрид? Охрид имам и кај да спијам и кај да јадам. Имам сега, не? Планираш сега нешто ново, освен ова со Мики ли? Да се враќаш пак ексклузивно? Некоја идеја, нешто интересно? Да се враќам у Амстердам. Да се вратиш? Да. Ќе останеш 33 дена пак? Сега. Чекај, шо пеете, поводам, брат? Прво планирам со Блабла телевизија да направиме една репортажа. Ја, Мики Ли и Блабла телевизија 10 дена. Неколку репортажи во Амстердам. А третиот пат one way ticket планирам. И да не се вратиш. Толку. Да, и тоа ќе се деси. И да не се вратиш. И тоа ќе се деси. Да. Па ја бивам почесен што ми си во емисија, после нема да те најдам, бе. После на Skype. Преку компјутер само. Ќе дојдеш таму, ќе видиш. Ќе ме примеш ли? Примам се. Да. Да, јас. Ќе идеме ли таму на Red District малце да се заебавам? Red District е најтаму одеше скоро секој ден, ама ти блиску ми беше хотелот, најнеинтересното е таму. Не бе? Па кај е најинтересно? Шо правиш? Lace Place. Lace Place. Шо е тоа? Таму се рок клубовите, джез клубовите, Bourbon Street, Alto, диската, Van Dyke клубо, Пијано клубо. Lace Place, така се вика таа улица. Рокерско, джезеско место. Тоа е најубаво. Добро, и доле Дам Штрасе, кај ама таму. Тие катедрали, катедрали. Шо па оние задно гаѓање? Гаѓаш ти, гаѓам ја, да видиме шо резултат. А кажи ми, гледала си го ово, мојот клип од Амстердам, Кочи, некој шо пеам на амстердамци. Не чудо, испадне. Неам, неам. Не? Не, го неам гледа. Не, е па да го гледаш. YouTube, Емило Шопе, Амстердам. И, значи, цел Амстердам го има ја у кочија и пеам Не чудо испадне и од страна што се кафичите, кафани, аплаузи ми дават. Затоа што добро пеам. Браво, мајсторе. Иначе те тепав на ова. За крај кажи ми, имаш ли некој да поздравиш и да отидем на едно место, треба да си направиме муабет малце. Да поздравам. Па да поздравиш, да кажеш за крај нешто. Сите ги поздравам, да не двоам, сите. Да не двоиш, све. Све, се живо и диво сакам. Шо па, фала ти многу што ми беше гостен. Вакцина уште еднаш само таму и ќе се што вика Васко. Да, ќе се видиме што како после, понатаму. Ајде идеме натаму сега. Оди дома, скри се и плачи. Во играва се само финансиски играчи. Знаеш што прочитав? Немам појма. Полициска станица си. Шо ја, бе, кај мене, бе? Кај мене, бе? Од толку те ги мене ми ще човек. Си бил во Амстердам многу пати. Не, еднаш, ама 33 дена. 33 дена? Да. Рај на земјата. Вистина дека си опрело станот, си спичкал парите, си отишол таму? По истина здрави. Колку курви издув? А? Колку курви издув? Не, со ниедна не беше. На Red District не беше? Беше, ја сега. Не, ме лажеш, бе. Тргни, бе, тоа капата, ево, капата. Е, не. Шо е, бе? Абе, ти ќе видиш. Шо е, бе? Е, помирно, помирно. Ајде, господин човек, немој така, колега, немој. Амстердамец сум ја, не, за. Не, па направи кап. Абе, прави како сакаш. Ово, не сум бил затоа што нема потреба со такви. Таму 60 евра, помните те утре, 60 евра 20 минути. А 100 евра е 1 сат, а ако сакаш 2 сата, не ти дават. Зашо? И прашаја зашо, и дедо тај шо е како менаџер, да речеме, нели? И вика, затоа што сите ќе ги одберат најубавите, сега ќе се одберат најубавите и после ќе нема од тие најубавите и ќе се потрошат, разбираш, и ќе останат само скрој. Така да, не има логика. У Амстердам има многу работи што се смее, а на друго место не се смее. Ама исто па, се што се смее на друго место у светот, таму па не се смее. Добро. Ете, тоа е логиката. Колку пари поела на марихуаната? На марихуана, па, она, не, ја не сум многу, ама од 11 евра беше најевтината до 22 белата. Што се тоа? Највише онаа што се крека, лимон, лимон грас. Ка некој се викаше. Лаймон Хејс! Да, највише, ама во, Што ти се дешава? Ова се, да ти го кажам и секој ти стане јасно. Ајде. Инспектор ли си ти, што си? Инспектор, ајде. Детектив. Е, се, ја заљубен во Оливија Нјутон Џон од филмот Брилјантин. Памтиш ли? Да. 80. Кој е таа Оливија? Дај адреса. На Џон Траволта. Кој е тој Џон Траволта? Сестра. И сега тај филм. Признај све! Ама не она која е она, I got you, ba, moto, не таа која е со таа блесавата фризура, него која е онака детска фаца. Она песна Sandy, ај, ај, ај. Добро, добро, и? Да не сакаш деца, ајде, и сега јас сум љубен у неа. И одеме у Ја оплоди. У Дорс. Чекајте, одеме у Дорс со газдата на Алто джез клуб, најдобриот джез клуб. Кој е тој Алто, бе? Од Шутка да не е Алто? Алто од Шутка? Джез клубот се вика така, он е Амстердам. И? И спроти мене седе една женска, Убава ли? иста како Оливија Нјутон Џон на Таа ли беше? Е, не беше таа. Е, јеби. И арно ама, он зема само таа. И сега само таа. Бела удовица и унатре стои цревце мароканско. Добро. Тој е марокански хашиш. Хашиш, а? Да. И сега ја дека она спроти мене и она кога да го видела принцо на белиот коњ. И она се одма флуи. Се заљуби у тебе? Да, и ја у неа, теа те 30 години ја тражам. Чекај, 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 Не може, чекај, не може, чекај, чекај. Вистина ли е дека увек кога идеш со некоја девојка, заљубен си у друга? Вистина ли е? О, Кажи, бе! Да? Таман ја освоам таа. Се заљуби у друга. Се заљуби. Колку пари имаш пичкано на алкохол, бе? Се што сум заработил. Чекај, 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 малку. Полека, Не, не, другари. мора, Само да мора, прашам, мора, стой. мора, Јас сум газда. Абе, Оливија Нјутон Џон е бил. Ајде, докажи, ајде, жити се уште тоа и брзо, брзо! Значи, да, тоа цревцето ти прави халуцинации. И сега, нели, она освоена. И он ми зборе, он знаеше да ме занесе таму филозофии, тешки теми, шизо теми правеме, ове. И погледна у неа и она ми заличи на олива на Попај. У главата тело на дивек. И јас станава, кај, ке, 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 ка, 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 смеам Се, бе, се, бе. Абе, на неа смеам. Не смееш да на стануваш, тебе. Добро. И Лисици си носел ли ти, бе? Не. Не? Не си апсен? Ја беше на безбедност. Ја беше на безбедност инаку, да. Чисто информација. Џандар си ти, колега? Иван, шо е? Не си андеркавер или овој да не го пичкува, тајна задача, бе. Е, имаше професор Водинели. Чекај, стой, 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 не ме интересира тоа. Курва, Стой, бе! курва, Стой! Шоповски. Шо па? Сериозно. Си бил моќен човек. Си имал кафани, си имал кафичи, си имал доста пари. Кај ти отишле, бе? Како, зашто така? Кај си ги поел? Би, кај? Од кај? Колку пари си имал? Знаеш ли колку пари си имал? Е, имал сум и многу и многу, ама Кај ти тоа отишле? материјалното мене многу. Колку и да имам, јас пак ќе немам. Добро, кај ти отишле? Ајде. Знаеш ли барем? Колку време пиеш? Преска ви расправа, на коцка и ја бага изгубено. Исчурено. Тоа е на тие млади години кои. А на алкохол? Дрога? Алкохол? Курви? Не, дрога не, курви не, не сум ја курва. Кокаин не си правел, демек, ти. Е, правил сум, кој не. Си правил? Кој не? Хероин? Ама не сум тако. Не. Не? Хероин. Не. Друго? Хашиш? Да. Хашиш, да. Табли? Не, абе, да ти го кажам за. Кога почнаја на неа да ѝ се крекам, 33 години ја чекаа. И она пред мене, и она зема, стана со враз и си ојде. Така да. Зашто си отиде? Е, шо ли се смееш у очи, на шо личи? Тој Попај од Чаер ли, бе? Мафијашот. А, дај. Шо зелено шо јаде? Шопе, вистина ли е дека си поврзан со структури? Што е тоа структури? Структури кои влијаат врз државата, колега. Триаголник, квадрат, коцка, топка, сфера, атмосфера. Паралопипед, со паралопипед сум поврзан. Вистина ли е дека комуницираш со животински створења? Да. Вистина ли е дека комуницираш со вонземјани? Ја не, Мики ли да. Ја не, уште не сум. И како ти зборат животните? Многу просто. Како ти идеш кај кажеш на кокошка? Многу. Идеш кај кокошка, и не ми се дере. Не ми се дере кога не као мене, а? Поголема животиња од мене, значи? Само те погледне, знаеш што сака. И што сака, ако погледнеш кокошка последната што си ја погледнала, што ти кажала? Еј, здраво, Шопе, како си, што правиш? Што правиш, будала? Не, бе, а Мурџо Петел, да јебеш, бе. А Мурџо Петел, памтиш ли го кога снимаме у тоа плаво? И што ти кажа? Кога бррр, кога се растрча по. И што ти кажа? Што да кажа? Ебе му се, што кажа? Му се, а? Ако и трчи по, и трчи по, а? Тебе ти се ебе? Не, на кој не му се? Кога последен пат? Е, некој. Со кого? Ќе се жениш ли скоро? Има ли нешто таму? 22 октомври. Ќе рипаме ли на свадба? 22 октомври. Роденден славам. А, 23 први. Свети Асен славам и свадба правам. Ова е 22. 2011 година. 2011 ми се виде на мене дека ја 22 октомври 2016 ќе правам свадба. Тоа ексклузивно го кажуваш сега, тука. Дефинитивно дека ќе биде ексклузивно, поексклузивно здраве. А немам појма со тоа. А невеста? Како немаш појма? Па дај да најдеме. Е, има време. Да пуштиме оглас, ако. Има. Имаш ли некоја? А, да го Имаш ли сега некоја, бе? Немам врска што имам, што немам. Истина ли е дека ебеш мажени жени? Признај. Не. Не. Никогаш? Мажени жени ебеш за пари. Не. За жиголо? Не, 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 не. Не, дефинитивно тоа е против моето оно. Никогаш у животот до сега. Кои се твоите гревови? Имам сигурно, ама не ми тикнува. Ако може да го вратиш времето, што би направил сега? Ништо. Се исто. Се исто. Се потпуно. Живот без кајање. Све што си правил, за ни секунда, за ни. Земаш станго, шуткаш, идеш у Амстердам 33 дена. Те боли курац. Да, исто потпуно. Колку време имаш пиено? 33 години. 33 години, по 3 дена и 3 ноќи. Што глупости си правил? Што е најголемата глупост што си направил тоа време? Има ли нешто паметно? Па нешто екстра, врв што си направил, најглупо. Не, не сум ја некој глупости правил нешто да се расправам, да се тепам. Дека знам. Играм, не, не, играм. А се имаш ли запиено на едно место, а разбудено на скроз друго место у друга држава? Како? Да се начукаш тука. Пиеш у Скопје, се будиш у Белград. Не, а мислиш да го преспием тоа? Па, така ли? Црна дупка? Не, не. Црни дупки имаш ли? Не, не, ние тоа сите што Постојат ли црни дупки? А? Постојат ли црни дупки? Е, па јас знам мои другари што и постојат. Така а црни тачки постојат ли? Е, постојат, да няма. Стојанче. Добро, и сега има вистина дека ти бараат жена во Австралија? Има. Кој ти бара? Па, бараат ми екипа многу. Што се собрале? 500 души, бараме жена на Шопе. Не, па. Имаш ли пријатели, бе? Имаш ли пријатели? Имам сите пријатели. Имам и фейс-мейс пријатели, имам 2000 кусур. Кој ти е најдобар пријател? А? Еден. Да не е куче. Или маче? Нај. Нај, врв. До даска. Другар, плюс ми е старејко, ама во принудна оставка, нели, јас остави. Добра, ама сега ќе ми биде кум е Стојанче Тачка. Стојанче Тачка? Да. Да. Он е нај, он, а го погледнав, знам што мислиш, што како дише, исто и од мене. Значи, а мене ако сакање, сакање до даска е тоа. А мене ако... Истина ли дека на нивниот концерт си го земал шоуто, ти си се качил таму? они саат време пеале, ти 3 сати. Не, не е баш така, него беше вака. Ја муабет со брат ми правам и едно време слушам: „Шопе, Шопе, викат те.“ Викам: „Кој ме вика?“ Обраќам се, тачката: „Ој, тука тој.“ И он ме качи горе на бината и ја виде, и позади е групата. Ја мислам ќе испееме нешто со групата негова, он се изморил гласот. Арно ама и групата си Се, бе! И се обраќам назад, никој нема. И ја ко паљачо, и вика: „15 минути збори“, и ја ко паљачо. Арно ама текна ми тука Васко Колов, капетане се. Ај нашата песна, да ја правиме, наша беше „Неке со жене пратиле војнике“, ај баже, и присобраја, сите ги викна. Им собра. И после едва ги испудија другите. Па Раде Рогожаро, па и така. Добро, добро, за крај што ќе кажеш? Што Уасанамана!